Со вкупно 337 литри вода во секунда, од кои 300 се од Студенчица, а 37 литри од градските извори, општина Прилеп и покрај изгорлетото со температури околу 40-тиот степен, за прв пат има и повеќе од доволно вода за пиење за овој период од годината. Иако потрошувачката е зголемена дури за 40 проценти, а и губитоците на вода од 50 проценти се високи, сепак, со доброто менаџирање и континуираното осовременување на водоводниот систем, Прилеп добро се справува со контролирањето и испорачувањето на здрава и квалитетна вода до граѓаните, уверуваат од јавното комунално претпријатие Водовод и канализација. За прв пат после толку години во самото јавно комунално претпријатие пред еден месец е монтиран нов мерач за матност, се вика турбинометар. Тоа е прв пат поставено, што ни кажува во секој момент колкава е матноста на самата вода што доаѓа во градот. Тоа е инвестиција што од почетокот на годината ја најавував со СКАДА системот кој што моментално се инсталира и овој мерач е во склоп со самата таа СКАДА која што сѐ уште се монтира и за многу кратко време ќе биде завршена и ќе биде ставена во функција. Исто така, според Гулабовски, доколку се појави потреба од зголемени количини вода заради намалување на издашноста на Студенчица или пак на изворите, Прилепски водовод на располагање ги има и 10-те бунари кои редовно се одржуваат, со цел веднаш да бидат ставени во функција ако има и најмало нарушување во водоснабдувањето. Одделението што е задолжено за одржување ги има исконтролирано и тековно ги контролираме дека се во овој момент во функција. Доколку дојде таква потреба, ќе бидат ставени, но пак ќе нагласам, во моментов немаме потреба од бунарите. Инаку, Прилеп и покрај вклученоста во регионалниот водовод Студенчица, сепак како последен корисник во системот, со години беше еден од градовите кој имаше сериозни проблеми со водоснабдувањето и стана своевиден синоним за општина без вода. Со цел трајно решавање на проблемот, во периодот од 2010 до 2014 година, со помош и средства од тогашната влада на ВМРО-ДПМНЕ и Министерството за транспорт и врски, беше реализиран проектот Бунарски постројки Бегова ливада и тогаш беа избушени 10 нови бунари, вклучувајќи ја тука и целокупната инфраструктура за ова бунарско поле да профункционира и да обезбеди дополнителни 140 литри вода во секунда за пиење. Проектот се одвиваше во четири фази и тој беше вреден над 65 милиони денари.